старата дрвена кутија. Спомените со копнежи и неостварени болни, затворени во старата кутија дрвена, и врежани со слово на хартија за милост, од мене страмежливо молат секогаш кога ќе отвора. Во тие тони текстови застарени, а лежат многу надежи, празни, искушенија тешки. И читајќи ги предпазливо, секогаш се ово плотувам во нив, како да ги читам псалмите од книгата Света или како да отворам вечно затворено скровиште на мудрости животни. Често копнежите неостварени и урнисани се испишани меѓу празните редови од белиот лист хартија. А пак тие сироти листови години беа бранувани од алгите од напорот од солзи и навистина немам доволно мудрост да осознам колку се тие тажни, празни и неважни. И повторно ми се буди таа надеж која се секогаш после наумира. Уште посилно сум уверен дека пламенот твој страстен се уште гори. Гори толку силно, што нема слово што може да го одгатне. И на крај, повторно стануваат истите тие празни редови, залутани на белиот лист хартија. И силно се тешам дека тие писанија, со илузии врежани на листови хартиени, ќе исчезнат. Ако решам повеќе да не ја отворам кутијата стара дрвена и да ја оставам за вечност затворена.